Почитувани, денес од страна на младите од ДПМНЕ ми беше врачен таканаречениот отчет на градоначалникот. На прв поглед гледаме дека станува збор за скапо и луксузно печатено издание, за кое се издвоени илјадници евра пари од прилепчани. Уште еден доказ за недомаќинското трошење на народните пари од страна на Маријан Ристевски. Почитувани млади од ДПМНЕ, до кога ќе дозволувате да бидете злоупотребувани од страна на веќе потрошениот градоначалник Ристевски? Дали сте свесни дека во овој таканаречен отчет не постои ниту еден реализиран, ниту отпочнат проект за подобрување на ситуацијата на младите во Прилеп? Дали видовте, пред да го поделите овој празен политичко-пропаганден памфлет на Маријан Ристевски, дека во него не постои ниту еден проект за отварање на нови работни места за младите од градот? Дали не гледате дека после 8 години власт на Маријан Ристевски, младите се заборавени и оставени среќата да ја бараат надвор од Прилеп? Затоа, почитувани млади од ДПМНЕ, ние овој празен памфлет, кој е навреда за сите млади од општина Прилеп, ќе ви го вратиме во вашето партиско седиште. Со надеж дека ќе соберете храброст и наместо во приватни локали, во име на револтот од сите млади од градот, ќе го доставите на вистинската адреса и ќе му го вратите на рака на Маријан Ристевски. Ви благодарам. Благодарам.